Što se odnese od Otava Džeferi nije da Sakame ne može me da opriznajme za predsjedatelj, bi neki čovjek koji je izbran, uslovno, na vodnici kažem, izbran, nasilo, со кршење на уставот, кршење на законот, кршење на деловникот на собранието, вон сите правила, вон сите процедури, тоа е едноставно во моментот е и така и ќе остане веројатно понатаму узурпатор на позицијата председател на собранието. Тој за нас може да биде само пратеник, тука е избран легитимно од граѓаните и ние тоа не го споруваме, но председател на собрание не може да биде наречен затоа што е избран на целосно незаконски, неуставен и неделовнички начин.